Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме палачинка со пармезан и пилешко. Сите ги сакаме слатките палачинки, но од време на време убаво ни доаѓа и солена пикантна палачинка. Еве еден рецепт во кој сите ќе уживаат. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба едно големо парче пилешки гради, 100 грама пармезан или пикарино, 100 грама брашно, едно јајце, 250 милилитри млеко, две супени лажици маслиново масло и сол и бибер. Прво ќе го изрендаме сирењето. Можете да ставите пармезан или пекарино или било кој вид тврд кашкавал. Потоа исечкајте го парчето пилешки гради на половина, а доколку користите две мали парчиња, не морате да ги сечете. Време е за пржење. Зачинете го пилешкото и спржете го од едната страна. Тавата треба да биде жешка за пилешкото убаво да зарумени и да добие вкус. Извадете го пилешкото од тавата и ставете го настрана. Време е за палачинката. Сега ќе ја правиме смесата. Измешајте го млекото со просеано брашно. Потоа ставете го јајцето, а на крај и маслиновото масло. Ставете ја смесата во тава загреана на слаб до среден оган. Не сакаме палачинката да ја испржиме пребрзо. Кратко време откако ќе почне да се пржи палачинката, ставете солидна количина изрендано сирење врз целата палачинка. Потоа на едната половина од палачинката ставете го пилешкото. Кога палачинката ќе почне да заруменува на долната страна, покријте го пилешкото и направете преклопена палачинка. Време е за сервирање. Исечете ја палачинката на три дела и послужете ја со убава салата. Ставивме и рендани кришки пармезан на салатата за да го дополниме рецептот. Се надеваме дека ви дадовме инспирација да се обидете да направите неколку рецепти за солени палачинки. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.